на колонија во Галичник. Вниманието е кон организаторката, професор, доктор, можам така да кажам, Ана Франковска. Навистина неуморна сте кога се работи за ликовната колонија во Галичник и како велиме, сите сили ги сконцентрирате, така некако енергијата целосно да концентрирате во Галичник. Што ќе се случи оваа година? Еден убав јубилеј, 35 години, бројка која веќе оддава сериозност и секогаш уште поголема одговорност, нели, за да се одржи она ниво, оној квалитет по кој што сме препознатливи меѓу јавноста, меѓутоа и секако во професионалната фела, не само локално, туку и на меѓународно ниво, можам да кажам. Годинава имаме една многу интересна група од 10 меѓународни уметници, и тоа од Бугарија, од Србија, од Грција, од Кипар, од Полска, Австрија и двајца македонски уметници. Автори со исклучително значајни биографии. Квалитетот на уметниците од секогаш бил наша водилка, нели, покрај, нели, самата генерална уметноста и убавините на Галичник и споделувањето на нашата култура и традиција, сепак и да се направи една одлична селекција на автори со високо реноме е за нас нешто што представува предизвик и што редовно го следиме. Така да, навистина, авторите се уметници кои што имаат исклучително значајни биографии позади себе, со достигнувања локално и меѓународно, со учество на значајни меѓународни манифестации, биеналиња и групни изложби, нели, на светско ниво. Така да, навистина очекуваме после таква селекција на автори дека и средбата сама по себе ќе биде квалитетна, дека ќе се направат одлични вмрежувања, запознавања, размени на искуства и секако ќе се дискутира на една многу интересна и провокативна тема. Годинешниот наслов на колонијата е колективна културна меморија. Интересна тема, интересна морам да тема, провокативна тема, адекватна на времињата во кои што живееме. Морам да забележам во последно време, генерално, вака следејќи ви вас кустоси со уметници, еве и за Венециско биенале, некако ме потикнува и да ве прашам, секогаш според општествено-политичките, културните и за да не ги кажувам сите влијанија, така ги црпите и од екологијата, ги црпите и темите. Па знаете како современата уметност веќе не се занимава само со убавите нешта, нели? Не е целта на уметноста да го разубави нашето секојдневие како што било порано, нели? Да не пресели во некои други хоризонти, туку напротив е на еден многу пософистициран начин да говори отворено и без заокружувања, без влак на јазик, што би се рекло, за актуелните проблеми со кои што се соочуваме. Уметноста е веќе дел од општественото битисување и уметниците и како се одговорни да дадат свој став и да помогнат во олеснување на комуницирањето со јавноста, нели, и на освестувањето конечно за некои актуелни состојби кои, да речам, политиката, општеството, историјата ги истражуваат или ги процесуираат на еден многу стерилен начин, директен начин, болен начин, кој што создава раздор или проблеми или, нели, неспоразум, а уметноста е таа која што со отворен диалог комуницира и која што не знае за граници. Апсолутно, се обидува да го најде начинот. Па се обидува, така. Како велиме, понекогаш е даден на, нели? Така. Да се пред очи се покажа, само треба да се погледне, да се погледне со разум. Во суштината, така. Да се погледне во суштината. Агендата каква е? Агендата, последните подготовки се во тек, уметниците почнуваат да доаѓаат од утре, 10 останатите уметници наредниот ден на 11 и официјално на 12 август заминуваме за Галичник. Колонијата ќе трае до 19. Уметниците имаат нормално слободни активности, работа, шетање, имаме екскурзии со посета на
манастири, назначени споменици и објекти во Реканскиот регион. Секако запознавање со традицијата, фолклорот, некои од нашите адети, да речам, јавања коњи, сензацијата нели од галичкиот пейсаж. И имаме комуникација и со локалното население, значи јавни презентации на творештвото на уметниците пред галичани. И веќе неколку години ја продолжуваме традицијата на соработка со најмалите, оние кои што најмногу се инспирираат од уметноста, а тоа се работилници со деца, уметниците одредуваат темата. Веројатно најчесто е поврзана со генералната тема, меѓутоа е сведена на ниво кое што ќе биде нели разбирливо и достапно за децата, на тој начин децата се запознаваат со уметноста, се релаксираат и се обидуваат да размислуваат и тие на некои актуелни состојби со кои што се занимаваат и возрастните, меѓутоа на ниво адекватно за. Ова се што ќе го работите таму, јавноста? Каде, кога ќе го види? Традиционално ликовната колонија Галичник ги презентира делата кои се создаваат на нејзините сесии, на биенални изложби кои што се изготвуваат во Скопје и во неколку други градови низ Македонија. Наредната биенална изложба ќе биде до година со дела кои што ќе се создадат на овогодинишната колонија и на колонијата наредната година. Така да очекувам дека и наредната година ќе има некоја тема која што ќе се занимава со меморија, со култура, со колектив, така да за да можеме на крај да создадеме една изложба која што ќе биде концептуално насочена и која што ќе даде некакви современи согледувања за состојбите во нашето општествено културно битствување. Навистина само посакувам убаво време, затоа што се она што го кажавте според агендата, преубав предел од Македонија и имаат што да видат. Ке се работи како што кажавте. Ви посакувам убава работа, а потоа кога ќе дојдете ние сме тука за да буквално го пренесеме се она што сте го работеле, да ни ги пренесете искуствата. Здравје Боже до година и на изложба. Така е, ви благодарам на интересот и јас верувам дека ќе имаме успешна креативна средба. Ана Франковска, ви благодарам, навистина сте наш редовен, можам да кажам, не соработник, него учесник и навистина сте во текот на целата година, како велиме ние, ажурни на секаде, меѓутоа може ли само да најавиме она што ми кажавте во септември? Секако, нели, покрај ликовната колонија Галичник која организирам, вработена сум како кустос советник во Националната галерија на Македонија и во меѓувреме се подготвува паралелно, значи со колонијата. Голем проект е, затоа се ве подготвува да и јубилејна изложба 120 години од раѓањето на Томо Владимирски, која веќе е најавена за 5 септември во Даут Пашиниот Амам, така да еве прилика да ја поканиме некои си месец дена нели однапред публиката да се подготвува за овој интересен настан кој што начекува. Така, вие знаете паралелно на повеќе проекти да работите, во секој случај ви благодарам за учеството во Утринската програма. Благодарам на поканата.